Од името на планинарскиот клуб Ентузијаст сакам да се заблагодарам прво, најпрво на екипата што ќе пешачи 200 километра за пет дена до Скопје и на сите други што дојдете да ги испратиме нашите колеги планинари. Сакам да ве поздравам и да ви изразам голема благодарност. Денеска по 21-ви пат, значи, ќе испраќаме екипа за Скопје во чест на трагично загинатиот претседател на Република Македонија Борис Трајковски. Нашата екипа, значи, денеска тргнува и на 26 февруари во четврток треба, значи, да стигнеме на градските гробишта Бутел во Скопје, каде ќе чествува на давањето на почест на гробот на трагично загинатиот претседател Борис Трајковски. Да не должам јас многу, повеќе збор ќе му дадам на нашиот планинар Душко Јосеф, кој ја води екипата веќе 21 година за Скопје. Дуле, повели. Почитувани присутни, од името на планинарскиот клуб Ентузијаст, кој и оваа година по 21-ви пат го организира меморијалниот марш Борис Трајковски, и од името на учесниците на маршот, ве поздравувам сите. Поздрав до директорот на ЈПКД Комуналец Струмица, кој ни помогна со возач, возило и логистика. Поздрав до вас, новинарите, кои ќе не пратат на ова наше патување од родниот крај на господин Борис Трајковски од Струмица до неговото вечно почивалиште, гробиштата Бутел во Скопје. Поздрав и до сите вас кои дојдовте да не испратите на оваа наше патување кое минува низ село Ангелци, село Градашорци, село Трибичино до село Дедино, каде се ноќева првиот ден. Вториот ден преку село Дамјан, рудник Дамјан, покрај рудник Бучим, село Љуботен до Штип, каде ноќеваме. Третиот ден од Штип преку Три чешми, Свети Николе, село Горобинци, село Трстеник до манастирот Света Богородица на Ѓуриште, каде се ноќева. Четвртиот ден преку село Дивлез, село Средно Коњари, Долно Коњари, село Ражаничино до општина Петровец и од таму до Маџари во домот Партение Зографски, каде се ноќева. Петтиот ден преку автокоманда Железара до Бутел. На маршот учествуваат планинари од планинарските друштва од Валандово, Гевгелија, Радовиш и Струмица. Господинот Борис Трајковски со златни букви е запишан во поновата историја на Македонија. Ве повикувам со едноминутно молчење да му оддадеме почит на нашиот прерано починат претседател и сограѓанин, господинот Борис Трајковски. Вечна му слава. Среќен пат, дечки. Среќен пат. Знаеш там колку луѓе? Има. А? Штапаме.